Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ и по две години од својот втор мандат сѐ уште не ги исполни основните дадени ветувања кон жителите на Крива Паланка. Само да потсетиме, граѓаните сѐ уште ја чекаат изградбата на системот Станечка река и ставањето во функција на фабриката за вода. Изградбата на водоснабдителен систем за висока зона Лев брег и висока зона Десен брег за населба Лозаново, која што власта на Никола Груевски го вети уште во првиот мандат. Во село Луке, жителите сѐ уште го очекуваат ветениот водовод. Не е исполнето ниту ветувањето на ВМРО-ДПМНЕ за водовод во населените места Дрење и Бс, но затоа пак сите заедно имаме покачени сметки за вода од 17 на 25 денари по метар кубен. Жителите на местноста Бојанов Дол сѐ уште ја чекаат ветената фекална канализација уште од првиот мандат. Неостварените ветувања на оваа власт ги оставија граѓаните од населените места во Крива Паланка без пристап од чиста вода за пиење и без канализација во 21-виот век. Ја нема ниту ветената спортска сала за учениците во Основното училиште Јоаким Крчовски, а не е започната ниту реконструкцијата на детската градинка Детелинка. Нема ништо ниту од атлетската патека до опремувањето и изградбата на трибини на градскиот стадион во Крива Паланка, кои ги ветуваше ВМРО-ДПМНЕ. Едно големо ништо и од ветената трим патека од Мотел Македонија до манастирот Свети Јоаким Осоговски. Власта на Груевски потроши огромни суми народни пари за споменици, барок и бронза за Скопје 2014, а овде во Крива Паланка граѓаните ги немаат основните потреби за достоинствен и нормален живот. Тоа покажува дека на ВМРО-ДПМНЕ поважни и се бизнис интересите на врвот на власта, отколку решавање на проблемите на граѓаните.